Денес е светски ден на градовите. Скопјани можат само да констатираат дека се ограбени за околу 670 милиони евра, колку што чинеше Скопје 2014. Може да си посакаат следната година одговорни власти кои што ги се грижат за нивниот живот. Обединетите нации го прогласија денешниот ден за ден на градовите, за да поттикнат одржив развој на градовите и брз урбан раст со цел да се зголеми вработеноста, да се намали сиромаштијата во градовите, пристап до домување, до урбани услуги, безбедна и здрава животна средина. Скопјани, напротив, заради Скопје 2014 се задушени во загаден воздух. За криминалниот проект парковите стана бетон. Според официјалните статистики, во Скопје има двојно помалку зеленило, отколку што има просечно поклава во жител во другите европски градови. Да не се сечеа парковите, денес загадувањето ќе беше помалку.